Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святия Дух. Аминь. Возлюбленный, Богославлена, братья и сестры, утре Святата Церковь Божия го празнува големото светило на Дезино. Николай, архиепископот на градот Мир в областта Ликия, в Мала Азия, чудотворец, заштитник на незаштитените, на сите нивоа од социјалната скала. Ќе служиме света литургија се разбива утре, а сите вие што можете, што го славите светителот, имајќи, носејќи го неговото име или имајќи го за заштитник на вашите семејни огништа, да повелете да ви дојдете на света литургија. И сите други наши браќа и сестри и граѓани на овој свет и град. Денеска Светата Црква благослови да читаме уште една евангелска перикопа напишана од великиот, умниот, образованиот апостол Лука, кој што ни припаѓа на 12-те големи апостоли, туку на 70, но бил во постојана дружба со светиот апостол Петар, и сите негови кажувања, сите негови сеќавања врзани за животот на Богочовекот Христос, овој умен и образован апостол, повторно ќе нагласам, ги запаметил и ги запишал. Едно од тие чудесни собитија запишани во Евангелието според Лука е и денешното исцеление на една жена која што цели 18 години страдала од демоно-обседнатост. И тоа што со духот нејзин се случило, потоа се одразило и врз нејзиното тело, та таа не можела да се исправи, била целата свиткана и духом слаба, како што вели апостол. Ја внимавајте. Таа цели 18 години очекувала некој да ја избави од робството кон демони. И таа знаела, дека тоа најдобро може да се случи во светите храмови, во кој што пребива самиот Господ, животодавецот и спасителот на човекот и на светот. Но исто така треба да се забележи дека за сите тие 18 години свештениците, одговорни во храмот, да им подадат рака на сите немокни, болни, страдали, на сите можни начини, затаил, ќе просто не ја виделе таа жена, со ништо не се обиделе да ја помогне. И нивната равнодушност се разбира, не можела да донесе плод. Жената 18 години пред влезните порти на храмот страда. И гледајте денеска,
Христос доаѓа токму во тој храм и приоѓа токму на таа жена, како некој кој што подобро од сите го знае нејзиниот случај. И ја исцелува така што нечистите сили ги напуштиле незините внатрешни предели. И таа ослободена од нивното злодејание се исправила и се вратила радост, надежта, верата и љубовта во Бога. И го славила Господа нескриено, отворено. Таа гледка била гледка што требало да ги израдува сите, особено сведоците на нејзиниот 18 годишен обид да дојде до тоа здраве. Пак ќе нагласам, најголеми сведоци за нејзиниото страдание биле свештениците при храм. Но кога таа оздраве, во нив не се јави чувство на радост, не ја пристапија да ја прегарнат. Исцелената сестра своја, туку веднаш тргна во осуда, бидејќи тоа исцеление на таа жена се случи во саботен ден. Внимавајте, неработен ден. Свештениците тоа го искористија да го осудат Христа за исцелението на таа жена, наоѓајќи дека според законот 6 дена од седмицата се создадени за тако битна помош и подршка, а седмиот, саботата, според еврејското рачунање на времето, е ден на одморот кога ништо не смее да се прави. И гледајте сега за какво лукавство станува збор. Тие го користат законот, за зад законот да ја скријат својата завист, својата немоќ, поради се она што со таа жена се случи и поради фактот дека тоа што ним не им беше можно, му беше можно на Христа Господ. Колко е проклета зависта, браќи и сестри, да не умеете да му се израдувате на успехот на вашиот брат и на вашата сестра во Христа. И тогаш Христос дојде, застана пред свештениците и ги соочи со една горка вистина за нив и за сите други присутни, кој што забелешката на свештениците ја одобрува како точна, како правилна. И ги подсети дека ниту еден од нив во саботен ден не пропушта да го одврзи волот свој и ослето свое, за да го напои со вода. А зарем оваа наша сестра 18 години врзан не заслужуваш на денешен ден да биде одврзан, ослободен, напоена со Дух Свети и со здравје
и сила озгор. Светиот евангелист Лука забележал дека после ова кажување на Христа сите се засрамили, и свештениците, и на собранието, народ во светија. Браќи и сестри, да извлечеме поука за себе си. Да го имаме терпението на болната жена од евангелското четиво. Да не го условуваме Бога со време и на кој било друг начин. Туку да чекаме тој милостивиот да влезе во нашиот живот, ни спортите на срцето секогаш отворени за него. И да ни подаде рака, да ни извлече од калта на нашиот живот, од препелкањето по прашината од хоризонталата на овој свет и живот. И конечно да бидеме човек, бити е свртено кон вечност. И да се движиме по вертикалата од нашиот живот. А вертикалата на нашиот живот е богоцентрична. Но височината на таа димензија во многу зависи од хоризонталата. Од тоа, колку сме успеали да го осознаеме светот во кој што живее. За колку повеќе сме го осознали, за толку подлабоко се вкопува вертикалата. И во тој таму каде што вертикалата и хоризонталата се сечат, се добива крстот на нашиот живот. Во фокусот на таа собирна точка сме ние, вечно распнатите заради Христа. Во постојано исчекување да ни дојде тој, се добриот, се милостивиот, оној кој што безусловно не сака, браќи и сестри. Тако е така, тогаш и нашата љубов кон другија треба да биде идентична со љубовта Христова кон сите нас. Безусловно, браќи и сестри. Да не им поставуваме услови за да ги сака. Да не бараме мани. Да им ги бараме слабости. Да докажуваме колку се грешни и несовршени и при тоа измерување на другите да се заборавиме себе си и измерувањето на собствената личност и на собствениот живот. Ако тоа не го заборавиме, ќе тргнеме од себе си и ќе сватиме дека сите други се подобри од нас. Воопшто нема да ни биде тешко да го свиеме ѓрбетот наш пред Бога и пред ближниот наш. Амин. За многу.